Во Градската библиотека „Кочо Рацин“ при Центарот за култура во Кичево, по повод Месецот на книгата, од вчера започна сајмот на книга на издавачката куќа „Феникс“ од Скопје. На овој настан книгите се на попуст и до 50%, а можат да се најдат стотина изданија на „Феникс“ од различни области, како детска литература, историографија и белетристика. Од 7.11.2016 во нашата библиотека „Кочо Рацин“ имаме саем кој доаѓа од издавачката куќа „Феникс“. Значи, на овој саем, самата издавачка куќа „Феникс“ ни овозможи повеќе наслови, како што се лектири за средно, за основно, бестселери, енциклопедии и многу други наслови. И би порачала на сите граѓани во Кичево и околината на Кичево да го посетат овој саем, бидејќи цените на книгите се многу, со голем попуст од 50 до 80% и се движат од 20 денари до 300 денари. И овој саем ќе трае се до 1.12.2016 година. Во првите два дена сајмот имаше посета од голем број влюбеници на пишаниот збор, а до крајот на месецов посетеноста се очекува да биде уште поголема. Инаку, издавачката куќа „Феникс“ постои од 1992 година и досега работи мошне успешно без никаков прекин или застој. Нејзин основач и директор е новинарот и писател професор доктор Христо Петрески. „Феникс“ досега има публикувано над 2500 свои изданија и располага со четири книжарници-продавници за малопродажба во Скопје, а има регистрирано и неколку свои подружници кои работат под името „Виарт“. Исто така, „Феникс“ е основач и на Фондацијата за културна и научна афирмација и презентација „Македонија Презент“, која постои и работи од 1998 година.